како да поголеме обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Почитувани добро вечер. Пред крајот на календарската година продолжуваме со практиката за реализација на серијалот разговори со представници од повеќе институции кои што ќе ни дадат одговори на прашањата кои се однесуваат на функционирањето на институциите во годинава што поминува, како и плановите за годината што следи. Првото интервју во емисијата Одговори и одговорност во емисијата во програма Радио што се гледа е посветена на јавната здравствена установа Обшта болница со проширена надлежност Борка Талески Прилеп. Гостин во нашето студио е Кети Смилеска, директор на оваа здравствена установа. Добро вечер ви посакувам. Добро вечер и добре ве најдов. Вие не сте прв пат, но ќе бидете последен пат во оваа година во Радио Пела во нашето студио. Ќе продискутираме на повеќе теми кои што навистина беа актуелни во текот на изминатава година, а верувам дека ќе ни најавите и добри работи што ќе се случуваат во градската болница Борка Талески и за наредниот период, а тоа е годината што следи. Како што најавив, ќе се обидеме да дадеме одговори за тоа како ја оценувате годината што изминува. Вие на позицијата директор бевте назначени во март оваа година. После тоа следуваше и еден период на реформи, така што градската болница се трансформира во болница со проширена надлежност. Што доби градот и регионот што го покрива градската болница Борка Талески, сега веќе со проширена надлежност со оваа реформа? Најпрво неве да се заблагодарам за оваа пријатна атмосфера која што на неколку наврати ја имам почувствувано како ваш гостин во емисиите, и поздрав до гледачите кои што секогаш не следат и се искрени со нивните прашања и со нивните барања. И овај пат, како и во изминатите неколку месеци, ете како што напоменавте од март, од моментот кога ја имам оваа работна задача, да одговориме на нивните прашања, да овозможиме дел од она кое што е нивни интерес, да го задоволиме, се во интерес на нивното здравје. Токму во таа насока беше и идејата која што во март месец се реализираше околу спојувањето на двете институции, кои што има исти области на делување, иста дејност, едната од примарно здравствено од здравствена област, другата од секундарна здравствена област, меѓутоа дејноста беше иста, здравствена заштита на граѓаните, на пациентите. И точно водејќи се од потребите на пациентите, беше одлучено да се спојат овие две институции во една институција која што ќе им овозможи на пациентите да можат да имаат пристап до здравствен персонал, заради тоа што често ни се поклопува одредени кадровски проблеми, а некаде имавме и кадровски решенија во конкретно во здравствен дом, каде што има повеќе такви работни лица, а потребни се во болницата, имаше недостаток, па така имавме ротација на персоналот, онаму каде што недостасува, и обратно. Од персоналот во болницата, во здравствен дом, конкретно еве со вакциналниот пункт имавме случај, голем дел од персоналот во болница беше ангажиран во вакциналниот пункт, кој што предходно вакцините знаеме дека беа во надлежност на здравствениот дом, и сето тоа сега во една институција го овозможивме да функционира подобро во интерес на граѓаните и на пациентите. Дали тоа значи дека реформата е завршена во однос на преструктурирањето и спојувањето на двете здравствени установи во една, или пак ќе следат и други промени? Да, реформата беше вака еден подолг процес, што значеше административни донесувања на нови акти, вклучително на нов статут, нова систематизација. Ја изготвивме новата систематизација и во тек е поделување на новите решенија на вработените, и тој процес го заокруживме, и сега треба да се насочиме на реализација на она кое што ни беше зацртано како примарна цел и на плановите кои што ги имаме како краткорочни, така и долгорочни. Бидејќи го напоменавте вакциналниот пункт, јас би ве запрашала, бидејќи сме во тек на ставање на трета доза на вакцина,
Каков е интересот од страна на граѓаните? Имате ли некакви согледувања во однос на тој дел? Како тече имунизацијата на населението во овој период? Бидејќи имунизацијата на населението во нашиот град започна во месец мај, во континуитет пунктот функционира и има постојана посетеност од граѓани. Во еден период, значи, имавме голем наплив на заинтересирани граѓани за вакцинирање, тоа беше претежно во летниот период, продолжи некаде до средината на септември, за да тој период после септември месец интересот, посебно зборувам за вакцинирање со прва доза, спласна интересот. Веднаш потоа се пристапи нели кон вакцинирање со трета доза. И факт е дека оние граѓани кои што веќе се вакцинираа и со прва и со втора доза, веднаш пристапија кон вакцинирање со трета доза. И во пунктот реално гледано има постојано присутни граѓани кои што се заинтересирани за вакцинирање. Но тоа се оние граѓани кои што одлучиле дека треба да бидат вакцинирани и така продолжуваат и со третата доза да се вакцинираат. Да бидам искрена, за вакцинирање со прва доза е помал интересот во овој период, зашто апелирам да се придржуваме кон препораките на сите здравствени институции, вклучително и на Светска здравствена организација, дека единствен излез од пандемијата е имунизацијата на граѓаните и се докажа дека е така, но за да биде тоа побрзо, мора и ние да бидеме поодговорни и да се придржуваме кон вакцинирањето. Пандемијата секако има главно место и во овој разговор. Она што сакам јас да го напоменам е во однос на пандемијата, дали, бидејќи прилеп беше во врвот изминатава година во два наврати, во тие два брана, и имаше навистина голем недостиг и на болнички легла и за сместување, имаше период кога, долг период би рекла, кога ротираше медицинскиот персонал во градската болница, дали во поглед на тоа состојбата е нормализирана денес? Кога разговараме од овој аспект, на крајот на една, како да кажам, дали успешна или помалку успешна или неуспешна година, тоа не можам да судам. Неминовно е да ги споменеме и лошите искуства кои што ги имавме еве во поглед на пандемијата. Не само за нас како институција, туку и за пациентите, кои што во тој трет бран се соочија со некаков страв зголемен и паника. Стравот секогаш е присутен во однос на нешто непознато, но од дилемата дали ќе се справи здравствениот систем со во поглед на обезбедување на доволно легла пред се, но потоа следува и другото прашање, не само легла, туку и нормално персонал кој што ќе се грижи за нив. И ако правиме една ретроспектива, не смееме да го пропуштиме тоа како лошо искуство, заради тоа што често велиме да се учиме на грешките, овај пат сега можеби и на собствените грешки ќе се учиме, заради тоа што сите можеби имавме вина за сето тоа кое што не знаеде. Не дека некои држави беа поподготвени за едно вакво, како да го наречам, соочување. Ова беше неиздржливо некоја појава. Може би научници да ги предвидуваат ваквите појави, ама никогаш не изготвиле таков план дека цел свет треба да се соочи во исти момент со сето ова, па така и нашиот здравствен систем, вклучително и нашата болница, беше соочена со таквиот проблем за недостаток на легла или за недостаток на персонал, но тоа го надминувавме, за жал, со непопуларни мерки, така да ги наречам, заради тоа што активните одделенија, каде што се лекуваат пациенти со друга патологија, моравме да ги пренасочиме во ковид центри. За жал, тоа е не... Да, штета е таквите одделенија кои што се добро способени, ајде, на гинекологија да ја пренамениме во ковид центар, тогаш во исто време родилките нема да доаѓаат во Прилеп, како што не доаѓа во тој известен период, одеа во другите градови. За среќа го надминавме тој период. Цела болница сега функционира нормално. Одделенијата примаат пациенти со друга патологија и сите пациенти кои што се со ковид диагноза се наоѓаат во моментот во модуларната болница. И затоа сакам да напоменам дека имаме нов момент, бидејќи од многу причини треба модуларната болница да биде пасивна и пациентите кои што сега се таму да ги префрлиме во инфективното одделение.
Значи на таков начин ќе се решава, тоа беше и следното прашање, бидејќи според познавачите на состојбите, наводно по новогодишните и божичните празници се очекува зголемување на бројот на новозаразени. Новиот сој омикрон веќе е во соседството, така што невиновно е да биде и кај нас. Како ќе се справиме со овој нов бран и дали се прават подготовки на тој план и во градската болница Борка Талиски? Вака, со оглед на тоа дека Прилеп беше зафатен во сите претходни бранови со една голема бројка, како на новозаразени, така и на хоспитализирани, вклучително за жал и на починати. Овој бран, кој што во моментов е се уште активен, дали да го наречиме четврт продолжен или петти бран, како и да е, во нашата држава е присутен се уште тој бран и покрај тоа што немаше високи осцилации. Ние во континуитет, еве неколку месеци, имаме стабилна состојба по однос на бројките, што не можам да кажам по однос на структурата на пациентите. Имаше пациенти со потешки клинички слики, кои што за жал завршија и со несакан исход. Но бројките ни даваат за право дека ние веќе имаме стекнато голем процент на имунитет. Па да речам и со имунизацијата, со вакцинирањето, како град имаме околу 60% вакцинирани граѓани. Ако гледаме старосна структура на вакцинираните, тогаш не можеме да се пофалиме дека помладата популација е вакцинирана во голем процент. Но сепак таа бројка од 60% вакцинирани и одреден процент, голем процент на прележани пациенти и граѓани, тоа ни даваше за право да планираме дека ние во овој бран нема да се соочиме со такви проблеми како што ги имавме во пролетниот бран, со недостаток на легла, па да мораме да ги активираме и другите одделенија, затоа беше доволно само модуларната. И во овој момент мислам дека инфективното одделение ќе биде доволно за да ги изгрижи пациентите кои што, не дай Боже, би се соочиле повторно со вирусот. Во поглед на новиот сој, кој што навистина се е непознато по однос на овој вирус, но точно за овој нов сој, мислам дека краток е периодот за да можат и научниците да излезат со одредени анализи. И затоа се водиме по онако што во моментот го имаме, дека состојбата е стабилна и онако што е како капацитет во моментот, како сместувачки, така и кадровски, е доволен за овој и за следниот бран, доколку, не дай Боже, би дошло. Што се случува со модуларната болница? Сега за сега ќе испразниме модуларната, а за тоа што ќе се случува ќе одлучиме понатаму и на стручен колегиум, ќе се разгледува тоа прашање и очекуваме насоки од министерство, може би имаат некаков план, за сега ни немаат дадено некакви насоки конкретни, за да знаеме како да постапиме, но во секој случај ќе имаме, ајде да не речам, одредена заштеда по однос на потрошувачка на електрична енергија, заради тоа што инфективното одделение ни беше за пациенти од други инфективни болести, а модуларна само со ковид пациенти. Сега еден објект помалку за обслужување со електрична енергија, а таму имаме со затоплување со клими, така, едни големи потрошувачи на електрична енергија. Во тој дел, значи, ќе имаме заштеда на електричната енергија, а инфективното одделение е објект кој што е способен за такви болести. Да. А јас предлагам да направиме мала пауза. Продолжуваме понатаму со разговорот што се однесува до другите прашања на функционирање на градската болница Борка Талиски. Продажба и монтажа на системи за грејење на топла вода и производство на струја. Системи за централно грејење и климатизација на вашиот дом. Со сервисирање и гаранција од 7 години. Ваш партнер за топол дом. Без Солар Крушево. Телефон 071 369 673. Ваш партнер за топол дом. Горе на небо со звезди те
сакам пишу вам. Бидете наши пријатели. Пила радио. Негде далеко во самен дел од градот, две усни треперат и место нежно да љубат, тие време губат и пак се карат и по кој пат се зборува за истите грешки, само се трошат зборови, усни служат да раскажат за љубовни мисли и да ја покажат љубовта и предат те бакнам ти ми. Како те гали, со нежни стихови, почувствувај гори там од на срцето мое, и очи затвори, и предат те бахнам ти ми велиш каде. Сакам пишува то на море од сози, сози на љубовта, горе на небо со звезди. Те сакам пишува то на море од сози, сози на љубовта, дека до безкрај те сакам, на небо то пишува. Како до поголема обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Почитувани наш денешен гостин е Кети Смилевска, директор на јавната здравствена установа Градска болница Борка Талески, болница со проширена надлежност. Со Смилевска разговараме околу тоа каква е состојбата во Прилепската градска болница, но она што се наметнува како прашање е недостигот од медицински персонал, доктори, специјалисти, медицински сестри, болничари, прашање кое што не ја тишти само Прилепската градска болница, туку и чинам дека сите здравствени установи во државата. Каква е состојбата во Прилеп? Со години ова прашање се поставува. Имаше најави и од претходното раководство дека се испратени на специализација одреден број на доктори. Дали во моментов има специализанти или дали се најавува дека ќе има и дополнителен број на доктори кои што ќе се дообучуваат? Факт е дека кога зборуваме за здравство, персоналот е во преден план, односно она кое што на пациентите им е најпотребно е лекари, медицински персонал и технички персонал кој што би требало да се грижи околу нив. Најголем недостаток, како и сите други здравствени институции, така и нашата, се соочуваме со недостаток на доктори. Пред се и на општи доктори, но и на специјалисти. Овој горлив проблем е долгогодишна рана на здравството, која што мислам дека некои предходно не ја сватиле сериозно дека е процес кој што треба да се надоградува во континуитет, а не дека во одреден период, ако испратиме одеднаш одредена бројка на специјалисти, и тоа ќе го подобри квалитетот на нашето здравство.
Тоа најдобро го видовме во услови на пандемија и точно затоа министерот одобри за нашата здравствена институција само за 2021 година 34 специализации од различни области. Со оглед на тоа дека ние имавме веќе вработено 27 доктори, општи доктори, кои што се пријавија на тој оглас за специализации и сите беа примени, и оваа година со право можам да се пофалам дека 27 специализанти веќе започнаа со својата специализација на скопските клиники при Универзитетот Кирил и Методи. Јас очекувам и дека Штипскиот универзитет во 2022 година ќе распиши оглас за специализации, секако и Скопскиот универзитет треба да распиши други нови специализации. И кога сме кај бројката, тоа не значи дека во со бројка можеме да покриеме недостаток само на секој план. Заради тоа што, ако ние сме испратиле 5 доктори на хирургија, 6 на ортопедија, или да не набројувам сега, 3 доктори на ренген, за сите овие потребен е и доктор од анестезија. За жал, на овие специализации ретко кои докторите се пријавува. На специализација за анестезија имаше најслаб интерес. И затоа јавно ова го кажувам, дека следните специализации кои што ќе ги побараме за 2022 година во планот кој што ќе го изготвиме, кога ќе ги барам од Министерство, ќе бидат точно за овие специализации, като што имавме најмалку интерес во предходниот период. Така да, докторите кои што планираме да ги вработиме во следниот период, да се подготват да одат на овие специализации. Вклучително анестезија, на ренген имаме, на уво нос и грло имаме најмалку интерес со специализации. Другите одделенија се добро покриени со интерес за специализации. На педиатрија имаме така задоволителна бројка. Ортопедија, хирургија, интерните истогранки, така ни се покриени со специјалисти. Но овие кои што ги напоменав, вклучително анестезија, ние во приоритетните специјализации кои што ќе ги побараме за 2022 година да бидат во што поголем број застапени, ама и од докторите кои што ќе конкурираат на новите огласи, ќе барам да имаат интерес за овие специјализации. Во однос на сегашната ситуација, каква е покриеността со доктори, специјалисти по одделни одделенија? Има ли проблем акутен со години кои што сте го решили или кои што е во моментов се уште не е решен, бидејќи знаеме дека дел од одделенијата, покривањето на одредени специјалисти доктори беше и од соседна Битола? Така. Чинам дека и во моментов е така. Во секој одделение е различна состојбата. За среќа имаме доволно доктори на хирургија, квалитетни доктори, исто така многу добри и квалитетни доктори на педиатрија, на интерното одделение, исто така имаме добри доктори. Сега пред извесно време се врати една докторка од субспециализација на кардиологија и очекуваме уште една докторка од специализација да се врати. Така да интерното одделение ќе биде добро покриено со кадар пред се со доктори. Имаме недостаток на ренген, имаме недостаток на доктори на уво нос и грло, како што споменав на анестезија исто така. Инфектолози ни недостасуваат заради тоа што тие кои што ги имаме, четворица многу добро обучени квалитетни доктори, не само што се исцрпени во пандемијата, но се докажа дека не се доволни само четворица. И тие се, да речам вака, на врвот на својата кариера. Рано им е уште за пензија, ама треба да се размислува дека тогаш кога треба да ги очекуваме следните специјалисти да се вратат, а тоа би било по 5-6 години, тогаш овие нашите кои што ги имаме во моментот би биле веќе за во пензија. Каков е интересот од страна на младите? Рековте дека за одредени специјалности нема голем интерес. Но според вас сигурно сте разговарале со некои од нив, бидејќи имаше чинам дека од медицинскиот факултет од универзитетот од Штип кој што доаѓа и помагаја во однос на имунизацијата. Каков е интересот од страна на младите да продолжат на овој пат и на некој начин еве да најдат свое вработување и во градската болница Бор Каталиски? Јас сум горда со тоа што голем дел од студентите кои што беа при крај со своите студии на медицинските факултети, како на Штипскиот, така и на Скопскиот универзитет, одбираат да се пронајдат во јавно здравство.
И имам неколку примери кои што веќе аплицираа за платениот стаж, оној кој што е задолжителен од 6 месеци, како услов да можат да се пријават на специализација. Потребно да имаат платен стаж кој што треба да го обавуваат во брза помош. И голем дел од општите доктори кои што претходно функционирале како матични лекари, дали во своја амбуланти или кај други доктори ангажирани, веќе се пријавија на тој платен стаж за да можат да се вработат во една јавна здравствена институција и притоа како вработени во јавна здравствена институција да аплицираат за специализации. Имаме така една забележителна бројка на такви општи доктори. Исто така, докторите кои што беа при крај на своите студии беа активно вклучени во вакциналниот пункт. Тоа беше вака една убава слика во периодот кога бевме можеби ајде не олабавени, туку немавме притисок од вирусот, нели? Летниот период беше малку по-добар, да, прелаксиран период. И во вакциналниот пункт беа присутни младите, таму беше една добра ведра атмосфера, пријатна како за граѓаните, така и за докторите, и се пронајдоа и новите доктори во јавното здравство, и сметам дека предизвики ова што пораката ја испрати министерот дека голем број на, односно сите наши доктори во 2021 година ја добија специализацијата која што ја сакаја. Така и во 2022 очекувам да имаме голем број на специализации кои што ќе ни ги доделат и согласно потребите на болницата да бидат и докторите млади да се пронајдат во овие специализации. Но секако, доколку се подмири тоа барање, би рекла, бидејќи се голема група на доктори и специјалисти кои што треба да ги надополнат сите оние недостатоци што во моментов ги има Прилепската градска болница во поглед на доктори и специјализанти, нема да биде доволно доколку ја нема опремата со која што тие ќе работат. Согласно технолошкиот развој во здравствените установи, беше најавено од поодамна за апарат за магнетна резонанца, и тоа чинам дека уназад можеби 5-6 години тоа се најавува. На социјалните мрежи најавивте дека во теке просторното уредување на местото, локацијата каде што ќе биде овој апарат. Исто така има испратено и специјализанти кои што ќе се усовршуваат за ракување со оваа технологија. Докаде е со тој процес? Дали можеби еве до крајот на годината ќе можеме да кажеме дека Прилепската болница има и магнетна резонанца која што ќе функционира? За задоволство на сите наши граѓани и потенцијални пациенти, еве можам отворено и гласно да кажам дека она кое што го ветувавме еден подолг период од неколку месеци наназад, дека магнетната резонанца ќе пристигне во Прилеп, ја очекуваме со конкретен датум на 17 јануари апаратот да пристигне во Прилеп. Се до тој период, до 17 јануари, ние треба да бидеме подготвени. А што значи тоа? Во тој бран на опремување на болниците со вакви магнетни резонанци бевме опфатени три градови, Охрид, Струмица и Прилеп. Во Охрид пристигна пред 2 месеци магнетот, во Струмица пристигна пред 3-4 дена. Кај нас, заради божитните празници, заради тоа што фирмата која што треба да го донеси и она фирма која што треба да ги изведи условите, ќе ги напоменам покасно кои, не се од нашата држава, се од државите кои што го празнуваат католичкиот Божик, и нив им е сега празник и не можевме да се поклопиме со термините за да можеме да го добиеме апаратот до нова година. И затоа, а вклучително после следуваат нашите, нели, православните празници, и затоа 17 јануари беше датумот што го дефиниравме за да пристигне апаратот. Пред да пристигне апаратот, ние започнавме со сеопфатни подготовки на просторот, а тоа подразбираше најпрвен обезбедување на соодветна согласност за адаптација на просторот, која што ја побаравме од локалната самоуправа, врз основа на изготвен проект од проектантска куќа и врз основа на воведен стручен надзор. Значи, сите овие постапки ги спроведивме за да можеме да бидеме сигурни дека тој простор таму одговара на сите стандарди за поставување на еден ваков висококвалитетен апарат кој што не често се добива во една институција. Каде ќе биде сместено? Во кој дел? Позади болницата, во близина на котларата, од задниот влез кај паркингот што е, во тој дел на приземјето долу треба да биде сместена. Просторот е празен, испразнете.
со тоа што е доведен во ситуација да веќе почне да се изготвува така наречениот Фарадеев кафез, оно што значи заштита од магнетни зрачења. Изработката на овој Фарадеев кафез го работи една романска фирма и димензиите за негово поставување се изготвени, за ги зедоа како податок, како бројка и очекувам пред нова година материјалот да го донесат, да го достават и после новогодишните празници веќе да го постават. Се до тогаш ние потребно да ги обезбедиме другите услови, што значи оспособување на електричната мрежа, поставување на рекуператор, тоа е еден систем на ладење на апаратот, потоа има систем на грејење, не е само ладење за другите простории. И сето ова, кога ќе биде комплетно, потребно е да ги известиме фирмата, да известиме која што треба да го донеси апаратот и очекувам дека сите фирми одговорно ќе се завршат сета ова работа, за да видиме и ние со рокот да го запазиме 17 јануари да го имаме тука апаратот. И тоа значи дека персоналот кој што веќе беше на една обука во Охрид, заради тоа што таму го има истиот апарат, сега следува нова обука во Струмица, и кога кај нас ќе го донесат апаратот, па персоналот и од Охрид и од Струмица ќе биде кај нас на обука и по одреден период да почне да се активира овој апарат. За задоволство на сите, повторно ќе кажам, ќе го имаме овој апарат. Не беше едноставна постапката, значи мора да се задоволат сите услови, заради тоа што е специфичен апарат, а пред се овие услови околу дозволите за адаптација на простор, сакав да биде сето покриено, да нема празен простор или сумнеш дека нешто не задоволува и ќе биде запишан тој објект дека е објект за магнетна резонанца. Исклучиво наменет за тоа? Да, да. Значи ли тоа дека персоналот што се обучува е од Прилепската болница или пак ќе доаѓа на почеток од персонал од другите болници каде што тоа веќе се спроведува? Значи, ако ова метода се дели на два дела. Оние кои што ја реализираат и докторите кои што треба да ги читаат резултатите. Снимањето ќе биде од среднотехничкиот персонал и тие одат на обука, а во однос на читањето на резултатите, докторите веќе со своите специализации кои што ги имале претходно имаат одредено искуство, но овие три магнетни апарати ќе бидат поврзани и со електронски систем на со клиниката во Скопје, така да и докторите од Скопје ќе можат да ги читаат снимките од ова снимање. Јасно. Значи можеме да очекуваме дека во првите месеци од наредната година ќе профункционира апаратот заедно со персоналот и дека се што требало да биде направено во однос на инсталацијата и приспособувањето, тоа ќе заврши. Да, само што треба значи да почекаме после 17 јануари да се екипираме, нормално да се поврзиме и со докторите кои што ќе ги издаваат упатите и да го направиме распоредот колку би можело да задоволува во текот на денот, затоа што не може бесконечно многу потреби, сигурно има одредена бројка, ќе видиме кога ќе стигне апаратот, па ќе ни кажат кој е максимумот дневен на снимки колку што може. Заради тоа што пат, ако претераме со снимки, тогаш може би нема да има и добар квалитет. Затоа се има свој максимум, односно оптимум на работа. Наредното прашање исто така е поврзано во однос на доопремувањето. Сме практично на прагот од една нова година која што за сите нас ќе значи надеж да излеземе од оваа пандемија, а секако и вие како јавна здравствена установа имате одредени планови кои што ги упатувате кон новата година. Што може да се очекува од страна на раководството на јавната здравствена установа Обшта болница Бор Каталески Прилеп во однос на проекти кои што ќе се реализираат и во однос на може би ете одредено инфраструктурно доуредување, доопремување или пак доекипирање на персоналот во болницата? И покрај тоа што цела година бевме оптеретени со коронавирусот, ние најдовме за сходно и да вложуваме во нови проекти. Денес само што пристигна новото 5D гинеколошко ехо, кое што го набавивме со собствени средства и
ако мислам дека овие неколку денови треба да се адаптира, значи да така, откако ќе го постават, малку да се аклиматизира, што би се рекле, па да го поврзат и да почнат да го применуваат докторите, така да еве ова како проект би започнал да се реализира во новата година, еве да се пофалиме, а нешто кое што го спроведивме во текот на оваа година, тешка година беше, ама смогнавме сили и го обезбедивме овој 5D ехо гинеколошки апарат, кој што е еден од најсофистицираните. Мислам дека и неприватните ординации и клиники го немаат овој, затоа што е нов апарат, се нормално и дека е најдобар. Паралелно обезбедивме и еден дигестор, тоа е апарат за ушмукување на пареата на патологија. Патологија е едно од нашите одделенија кое што може би е невидливо, ама го имаме во нашиот град. Таму функционира еден беспрекорен тим кој што се вложува со максимални сили за да ги дадат резултатите на пациентите, но под едни многу тешки услови таму, со старена апаратура. И затоа им го возможивме овој дигестор за да имаат здрава средина за работа, да не има присуство на одредени миризби киселини. Значи заедно со ехо, со гинеколошкото ехо, го имавме набавено и дигесторот и очекувам деновиве и дигесторот да стигне, така да и тој ќе го активираме во новата година. Во поглед на одредени методи кои што претходно може би се применувале, па подолг период те стагнирале, не се применуваат, да го напоменам дека деновиве почна да го применува, да се применува методата за на холтер за крвен притисок, холтер за ЕКГ, функционира еве ехокардиографијата. Се подготвуваме да започне докторката која што се врати од субспециализација да ја применува и методата на стрес тестот. И таа за скоро ќе почне и нека биде и таа во новата година за да биде за добро. Сето другото што беше како лошо искуство да остане зад нас и да започнеме со нешто позитивно и нешто добро. Предходно имавме како донација обезбедено од Министерството за здравство мобилен рентген апарат, конкретно наменет за пациентите од ковид, за да не го внесуваме ковидот во болницата, заради тоа што рентгенот е во болницата и инфективното е одделено. За пациентите да не влегуваат во болница, да бидат во инфективно само снимани. Во тек е поврзувањето на тоа го имаме рентген апаратот, но да се поврзи со електронскиот систем за читање. И тоа го очекувам од фирмата која што го изведува тоа да го направи. И тоа може би ќе биде во новата година или па ден-два пред новава година. За вака една сатисфакција, пред неколку денови ме посети матичен доктор Страшо и едно ЕКГ кое што тој не го употребувал, го набавил докторот, ама ете не се згодило прилика или не му било потребно да го употреба ново, скроз беше новото. Го донираше во нашата болница, еден вака гест кој што да, за поздравување и да продолжи како пример на други кои што имаат апаратура која што не ми треба, а нас секако дека ни е добро дојдено и веќе почнаа да го применуваат. Опремата така, некако се снаоѓаме и мислам дека најголем проблем е кадровскиот недостаток, а се што е она со пари што се купува, ќе се набави. Кога тогаш да, ќе се набави. Сигурно. Да. И пред самиот крај, ваш став и мислење во однос на она што беше најавено од министерот Филипче за реорганизација, реконструкција, реформи во делот на секторот на брзата помош. Кој е вашиот став во однос на тоа за приватизација на брзата помош? Има ли такви размислување, кое е вашето и дали е возможно тоа кај нас да профункционира? И што би значило тоа за граѓаните? Кога веќе ја споменавте брзата помош, јас малку да објаснам во однос на проектот за ургентното одделение, па ќе се навратам на вашето прашање. Во нашата болница е оспособен ургентниот оддел. Веќе две години наназад е оспособен и просторно и со опрема и кадровски, да речам, имаме доктор по специализација на ургентна хирургија, кој што го има изготвено проектот за да профункционира, но за жал пандемијата го спречи овој проект, кој што вклучуваше и активирање на брзата помош во ургентното одделение. И во таа насока, она што е како еден објект долу од поодминати години кај што е сместена брзата помош, би се овозможило или да се преадаптира, или да се реконструира, да се реновира, заради тоа што сега е веќе во една незавидна ситуација. Секоја инвестиција таму е финансиски издаток голем,
А овој план треба да го реализираме, да функционира ургентното отделение, така да... Тоа би се преместила дека... брзата да, помош во ургентниот центар. Да, така, брзата помош да биде заедно со ургентното. И сето ова ми дава за право јас да имам свој став и видување на најавата околу јавно-приватно партнерство за брза помош. Не случајно, ургентните отделенија треба да бидат во рамките на јавното здравство. Во нив и брзата помош. Значи, мислам дека намерата на министерот од она кое што можев да го сватам и кое што сакам да биде така, и верувам дека ќе биде така, е дека по секоја цена брза помош во рамките на јавно здравство, да, ќе постои, но се дава можност и солуција на приватните клиники кои што сега имаат можност и транспортираат пациенти и на некој начин ја обавуваат оваа дејност, но не е впишана како дејност за брза помош, за интервенција, сега да биде, да биде тоа озаконето. И во соработка со фондот, тие да можат пациентите да ги користат и нивните услуги, верувам, по фондовски цени, онака како што е во јавното здравство, услугата на брзата помош. Во секој случај во Прилеп тоа би било изводливо, но да спласне оваа пандемија, ова зло на човештвото кое што ни се случува повеќе од една година, година и 6 месеци, со тоа навистина и сите овие реформи и реконструкции кои што се најавеле предходно или сега се најуваат, би биле исполнети и возможни. Така. Јас ви благодарам за разговорот вечерва. Се надевам дека в година ќе ни бидете секојаш драг гостин и со добри вести. Секако се во услуга на граѓаните на Прилеп и на регионот каде што обслужува Прилепската градска болница. И благодарам и вас на поканата, да ги поздравам слушателите и да им посакам добро здравје и се надевам дека до година на следното гостување ќе зборуваме за добри позитивни теми, а ова со пандемијата ќе биде зад нас и да им посакам добро здравје на сите, вклучително и на вас. Не ве запрашав за нова година во домашен амбиент или? Да, во домашен амбиент и вклучително ќе ги посетим одделенијата кои што дежурат и брзата помош. Традиционална гинекологија со новото бебе кој што го очекуваме во новата година. Машко, женско, како и да е, живо и здраво да е. Така. Благодарам уште еднаш. Молам. Како до поголема обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. На вашата трпеза секогаш нека бидат производите од 3.95. Утрово испечете го највкусното лиснато тесто и лиснати погачици од 3.95 и уживајте во домашната среќа.